почнува прочистувањето на избирачкиот список. Во ДИК првпат се зборува на албански. Втор ден драма во Комисијата за образование. Пратениците и денеска заглавени процедурално. Младите ја напуштат Македонија. Економијата во земјава не им изгледа дека ветува. Лавров го повтори барањето на Путин. Критериумите за Косово да важат и за Крим. Јенс Столтенберг го објави годишниот извештај. Русија симулирала нуклеарен напад врз Шведска. Human Rights Watch и Amnesty International. Француската полиција ги малтретира муслиманите. Изложени вештини, изработени од луѓе со хендикеп. Вечер, информативен магазин на ТВ21. Веќе 2,5 часа трае средбата на работните групи на четирите партии со посредникот Питер Ван Хауте, а на маса повторно се реформите во медиумите. Посредникот Питер Ван Хауте го доби предлогот закон за медиуми од СДСМ. Партијата вчера го достави предлог решението за кое дел од новинарските здруженија се изјаснија дека не е прифатливо. ВМРО ДПМН останува на ставот за прифаќање на закон кој веќе е применет во некоја земја од ЕУ. На линија треба да го имаме Васко Маглешов, кој е пред клубот на пратеници. Васко? Да, Сандра, средбата, да, во клубот на пратеници се уште трае. Неизвестно е дали партиите ќе успеат да ги усогласат предлозите до 20 февруари, кога меѓународната седница треба да даде оценката дали е можно до 24 април да се создадат услови за фер и демократски избори. Како што рече во преговорите, СДСМ и ВМРО ДПМН се со противставени ставови. Опозицијата го прифаќа решението на олеснувачот Питер Ван Хоуте, додека владеачката партија понуди своје решение што опозицијата го отфрли. Во предлогот на Ван Хоуте се предлага членовите на Советот на Агенцијата за аудио и аудиовизуелни услуги да се избираат со двотретинско мнозинство во собранието, откако ќе се пријават на конкурс. Тие треба да бидат професионалци и експерти, а треба да обезбедат поддршка од целата и од други организации од медиумите. Членовите би имале мандат од 5 години со можност за реизбор. Во случај на прекршување од страна на некој медиум, Советот ќе почне диалог, при што првата мерка ќе биде предупредување, а лиценца ќе се одзема само во случај на големи прекршувања. На сличен начин треба да избират членовите на Советот на Македонската радиотелевизија. Во однос на владиното рекламирање, предлогот на Ван Хоуте предвидува за владините пораки, кои се од јавен интерес, јавниот сервис и комерцијалните медиуми да не добиваат паричен набомет, туку да бидат бесплатни. Да не забораваме дека се предлага и намалување на данокот на додадена вредност за комерцијалните телевизии од 18% на 5%. Изјава за преговорите за реформите во медиумите, дадоа Илија Димовски од ВМРО ДПМН и Роберт Поповски од СДСМ. СДСМ не отстапува од позицијата и предложениот предлог закон за медиуми, како што вела, тоа е нивната црвена линија. ВМРО ДПМН го отфрли предлогот на СДСМ за медиумите. Ова го соопшти Илија Димовски пред самиот почеток на состанокот на работните групи вечерва пред клубот на пратеници. Предлагам во продолжение да ги погледнеме изјавите на Поповски и на Димовски. Јас денеска со мене ги носам сите закони за медиуми на европските држави. Ке ги поставам на маса на преговорите и ке ги замолам представниците од Социјалдемократскиот сојуз и секој оној друг кој што е заинтересиран. Тука се од Италија, од Луксембург, од Чешка, од Словачка, од Грција, од Белгија, од Данска, од Шпанија, од Франција, од Велика Британија, од сите држави, да не ги набројувам. Ке ги поставам на маса и ке ги замолам да изберат кој закон сакаат од европска. Значи, нашиот став е јасен и прецизен. Ние предложивме законска форма во која што ги дефиниравме уште еднаш и ги потврдивме нашите позиции. Таа се базира врз предлогот на меѓународната заедница, кој што е во согласност со сите оние размислувања на опозицијата, но и на огромен процент од медиумската заедница.
Продолжуваме понатаму. Во Државната изборна комисија за прв пат се зборуваше на албански јазик. Во оваа институција досега состануците и пресконференциите се одржуваа само на македонски јазик. Од оваа институција не дадоа точен одговор дали изборите ќе се одржат на 24 април. Председателот на ДИК Александар Чичаковски денес изјави дека ги преземаат сите потребни правни активности во согласност со двете методологии за проверка на избирачкиот список со цел да се постигне организирање на изборите на датумот одреден според договорот од Пржина. Новина на пресконференциите на Државната изборна комисија беа изјавите на албански јазик, нешто што досега не беше позната практика. Подпредседателот на ДИК Реджеп Прекопуца објасни дека проверката на избирачкиот список ќе се направи на вкрстен начин и тоа во неколку фази. Тој рече дека главната цел на ДИК е да излезе со прочистен избирачки список во кој ќе нема погрешни податоци. Проверката на избирачкиот список ќе се одвива во следните фази: вкрстени проверки и статистички анализи на избирачкиот список со бази на податоци на 10 други државни органи, теренски проверки за утврдување на фактичката состојба по однос на спорните записи, управни постапки за поништување на правните акти врз основа на кои се извршени спорните записи во избирачкиот список, постапки за бришење и дополнување на избирачкиот список кои ги води ДИК, постапка за издвојување на одредени категории на граѓани за кои ќе се утврди спорност во однос на одреден запис во избирачкиот список заради намалување на можноста за злоупотреба на нивниот идентитет. Во реализирање на овие фази, според Прекопуца, се ангажирани три екипи на инженери на информатичка технологија кои работат врз база на истите податоци и истите тестирања, а добиените податоци потоа ќе се споредуваат. Иницирани се измени на неколку закони со цел прочистување на неточните информации во избирачкиот список. Во процеси и подготовка на софтвер преку кој граѓаните ќе може да извршат проверка на избирачкиот список. На новинарско прашање дали ДИК на вистина ќе може да го прочисти избирачкиот список до 24 април, председателот Александар Чичаковски не даде конкретен одговор. Ние во моментот ги преземаме сите активности за да ги извршиме проверките на избирачкиот список. Тој додаде дека е постигнат договор со 4 од 10 институции за добивање податоци за вкрстена проверка, а една од нив е МВР. Следните денови треба да се постигне договори со другите 6 институции. Од ДИК најавија дека ќе продолжат со навремено информирање за чекорите за прочистување на избирачкиот список и дека ќе разгледаат дали се создадени услови за организирање на избори на 24 април. Лидерот на Демократската унија за интеграција Али Ахмети изјави дека во Македонија и наредните години нема да има попис на население, си додека не се реформира Државниот завод за статистика. Ахмети изјави и дека не знае дали во наредните години воопшто ќе има услови за попис, бидејќи нема доверба во Државниот завод за статистика затоа што таму нема експерти албанци на раководните позиции. Втор ден драма во Комисијата за образование. Пратениците од власта и опозицијата повеќе од 16 часа во салата за главија процедурално. СДСМ, која поднесе безмалку 1000 амандмани, се држи до ставот дека им се крши деловничкото право. Од ВМРО-ДПМНЕ пак постапките на опозицијата ги оценија како деструктивни и со контрадикторни амандмани само за да се спречи донесувањето на одлуката за отворање на Универзитетот Дамјан Груев. И денеска тензично во Комисијата за образование. Расправата по пат на процедурално продолжи напладно, како синоќа до 2 часот по полноќ пратениците не успеа да ја започнат амандманската расправа за новиот универзитет Дамјан Груев. На матичната комисија се редеа реплики на реплики, процедурални забелешки за тоа кое во право. Координаторот на пратеничката група на ВМРО-ДПМНЕ Илија Димовски однесувањето на СДСМ го оцени како агресивно и недолично и ги обвини дека сака да предизвикаат криза внатре во собранието. Според него ова било смислено сценарио на опозицијата да го блокира донесувањето на одлуката за нов универзитет, со што, како што рече, глупави и контрадикторни амандмани. Целта е да не се донесе законот за основање на нов државен универзитет за национална одбрана, безбедност и мир Дамјан Груев, но и да се предизвика нова политичка криза во собранието на Република Македонија. СДСМ сака да го повтори сценариото за предизвикување на нови инциденти и нови кризи во ова собрание.
На забелешките реагираше и координаторот на СДСМ Горан Сугаревски, кој вчера и денес беше најгласен на бурната комисиска седница. Сугаревски понатаму настало дека власта сака да им го одземе правото да дебатираат по деловникот, при тоа напоменувајќи дека сакаат универзитетот да го прошверцуваат без соодветни елаборати и акредитација за работа. Ова денеска, што повторно се случува после вчерашниот ден, е класично насилие и самоволие, кој што и пред 3,5 години го применуваше во МРО-ДПМН. Значи, нема, како да ви објаснам, нема начин како да се одземе правото. По деловникот се предвидени одредби. Комисиската расправа по пат на процедурално ке трае ако треба и со денови, додаваат опозиционерите. Од власта се оптимисти и се убедени дека законот сепак ќе се донесе. Во иднина, според АПТИ, системот нема да биде задолжително директорот на Бирото за јавна безбедност да има потврда за знаење на англиски јазик. Собраниската комисија за одбрана и безбедност денеска без никаква расправа ги одобри измените на Законот за полиција, според кој со предложениот закон се брише условот за избор, што се однесува на поседување меѓународно признат сертификат АПТИС. Пред две недели, мнозинството претеници го укина АПТИС сертификатот како услов за избор и за вработување во јавните обвинителства и државните органи. Опозицијата тогаш реагираше дека со укинување на овој тест нема да може да бидат вработени потребните кадри во обвинителствата, туку ќе се носат луѓе од други институции. Председателот на Демократската партија на албанците Мендух Тачи денеска се сретна со амбасадорот на ЕУ во Македонија и во Орав. ДПА соопшти дека на работниот ручек во резиденцијата на амбасадорот на ЕУ се разговарало за актуелната политичка состојба во Македонија и регионот. Иако одредени медиуми објавија дека средбата е поради најавите на Тачи дека е можно да го напушти договорот од Пржино, сепак од неговиот кабинет го демантираа тоа и велат дека средбата е договорена уште пред неколку дена. Бегалската криза и состојбите на македонско-грчката граница беа во фокусот на разговорите на македонскиот председател Ѓорги Иванов и британскиот премиер Девид Камерон на синокешниот прием кај принцот Чарлс во Лондон. Британскиот премиер изразил интерес за случувањата на македонско-грчката граница и за тоа дали се спроведува одлуката да се пропуштаат само бегалците од кризните региони Ирак, Афганистан и Сирија. Иванов истакнал дека низ Македонија досега поминале милион бегалци, а од ноември се пропуштаат бегалците од трите конфликтни подрачја. Иванов и Камерон се согласиле дека мора да се зголемат капацитетите за заштита на македонско-грчката граница. Инаку председателот Иванов денес учествуваше на лидерскиот самит во Лондон за поддршка на Сирија и регионот. Ние досега како земја ги трпиме последиците од состојбите во Сирија и регионот и во поглед на сето тоа веќе имаме наши трошоци на кои сме изложени без наша вина. И тоа е на некој начин и нашиот удел во овие предизвици кои постојат и се уваат со настаните на Блискиот Исток. Приватните превозници од Гевгелија денеска одстранија блокадата на железничката пруга пошто се нормализираше транспортот на бегалците од Гевгелија кон Табановце. Денеска реагираше и Синдикатот на македонски железници. Тие устроја осудија неколкудневната блокада која направија приватните превозници на такси возилата. Приватните автобуси и такси превозници од општина Гевгелија ја отстранија блокадата на пругата кај мостот Сувареќа, со што се нормализираше и транспортот на бегалци од Гевгелија кон Табановце. По денешниот состанок од Сдруженијето на приватни превозници информира дека според договорот, автобусите и такси возилата рамноправно треба да ги превезуваат мигрантите, пошто возовите ќе вршат транспорт само преку ноќ, а такси возилата и автобусите преку ден. Од друга страна, Синдикатот на македонски железници остроја осуди блокадата на пругата во Гевгелија и побара од надлежните институции од Министерството за внатрешни работи што побрзо да ги преземаат потребните законски мерки за осигурување на нормалното функционирање на железницата, од која економски зависат над 3000 семејства. И ние како железничари нема да дозволиме на никого, па најмалку на таа група, мала група од 20 луѓе, да ја блокираат пругата. Што се случува во моментот? Значи, во моментот имаме група која има блокирано пругата и тие сега
го регулираат сообраќајот во македонски железници. Имаме и апел и барање до министерот и до Министерството за внатрешни работи да се постапи согласно законските прописи кои ги има и тие луѓе да се останат од пругата, за да може слободно да има проток на луѓе и на стока по пругите во Македонија. Председателот на Независниот синдикат на македонски железници Маријан Христевски ги повика лицата кои го блокираат транспортот на возовите да побараат институционално решение на нивните проблеми. Ние не сме против таксистите што протестираат. Нека си ги бараат правдата. Меѓутоа, ние сме против начинот на кој тоа го прават. Зошто ја блокираат пругата? Зошто го блокираат јавното предпријатие? Зошто блокираат 3000 луѓе? Нека протестираат таму кај што е место. Општина, министерство, предвлада. Ние ќе ги поддржиме. Приватните превозници 4 дена ја блокираа железничката пруга Гевгелија Табановце со барање, како што велат тие, нивно поголемо учество во транспортот. Раководителите на четирите синдикати на македонски железници велат дека со блокадата на пругата тие трпат финансиски штети кои можат да влијаат на исплатата на нивните плати. Такси превозниците се одлучија да ја деблокираат пругата по договорот со кооперативното тело за справување со кризи. На барање на министерот за внатрешни работи на Република Македонија Оливер Спасовски, утре во земјава ќе пристигнат 25 членови од полициската единица на Република Словачка кои ќе спроведуваат заеднички патроли со македонските колеги на македонско-грчката граница, информира словачката амбасада во Скопје. Словачките полицајци ќе спроведуваат заеднички патролни активности со македонските колеги на државната граница со Грција со цел заштита на границата, борба против криумчарењето и помош во управувањето на миграциските текови. Словачките полицајци ќе бидат опремени со 8 теренски возила, термални камери и уреди за ноќно гледање. Оттаму прецизираат дека со испраќањето на 25-та полицајци Словачка ќе даде голема помош од 6 земји кои спратија своји полициски сили на македонско-грчката граница. А 3100 полицајци ќе го тужат МВР ако во најскоро време не им биде исплатен бонус плата за вишок одработени часови, најави денеска председателот на Независниот синдикат на полицијата Гоце Делчев Тодев. Министерството за внатрешни работи веднаш да ги исплати бонус платите на полицајците кои одработиле вишок часови во 2015 година. Побара денеска Гоце Делчев Тодев од Независниот синдикат на полицијата. Тој информираше дека и покрај уредно и навремено доставените податоци, ниту министерот, ниту службата за финансии не одговараат на нивното барање. Сите овие вишок на часови се направени преди се заради сите компликации кои се случија во 2015 година на политички план за се она што вработените во МВР, дури поединци, Бог да ги прости, и животите ги дадоа, за да можеме да бидеме рамноправни пред законот. Според податоците на Независниот синдикат, 3100 полицајци го тужеа МВР минатата година, пошто им беа исплатени бонус платите за вишок работни часови за 2014 година. Ако ваквиот јавен повик до Министерството не вроди со плод, тогаш полицајците повторно ќе го тужат МВР. Секој ден се поголем број на млади заминуваат од Македонија во потрага по подобар живот. Од Центарот за европски иницијативи вела дека лошата економска состојба е главната причина за заминувањето. Од Агенцијата за вработување пак ги повикуваат младите да не ја напуштаат државата, бидејќи според нив доаѓаат подобри времиња. Центарот за европска иницијатива организираше дебата каде се разговараше за соодветно решение за младите. Младите се повеќе се револтирани, вела дека партиската книжка повеќе се цени од дипломата. Ние мислиме дека партиската книжка вреди повеќе од дипломата. Сето ова ги загрижува граѓаните, особено младите генерации кои имаат завршено високо образование, кои се уште немаат работа. Причините се многу бројни. Причините се економски, социјални, во потрага на можности и така натаму. Така да со ова истражување ние навистина би утврдиле кои се причините за младите да ја напуштаат Македонија. Од Агенцијата за вработување вела дека прво младите треба да бараат работа во својата земја, а потоа ако не се пронајдат себе си тука, тогаш нека ја разгледаат можноста за заминување во странство. Според нив во 2016 година ќе се зголеми бројот на работни места за младите лица.
Јас се надам во 2016 година ќе успееме да го зголемиме овој број и да помогнеме на што е можно поголем број на млади лица да пред се размислуваат во Република Македонија, да се основаат свој бизнис, да се вработат, да постигнат соодветни квалификации, потоа доколку не успеат да се снајдат на нашиот пазар, тогаш тек да размислуваат за заминување од Република Македонија. Една од главните причини за заминувањето на младите е лошата економска состојба, вели психологот Дијана Велевска. Според неа, нивната лоша финансиска состојба предизвикува стрес и влошување на здравјето на луѓето. Недоволно материјална сигурност е еден од компонентите кои текако може да ја угрози функционирање здраво на личноста, да предизвика стресни ситуации. Но тоа е само еден сегмент во системот на други многу можности кои прават една целина да се вика здрава личност. Од 112.000 пријавени лица во Агенцијата за вработување, 37% од нив се млади, а 16% од оваа бројка се со високо образование. Останатиот дел е со средно образование. Во последните десетина години, речиси половина милион граѓани ја напуштиле Македонија и одлучиле подобар живот да побараат во странство. Со низ активности, денеска се одбележа 144 годишнината од раѓањето на македонскиот револуционер Гоце Делчев. Делегации на државни институции, политички партии, здруженија на граѓани, општини и установи положија цвеќе на гробот на Делчев во црквата Свети Спас во Скопје. Тој што во минатиот век го разбирал светот како поле за култура надпревар меѓу народите. Во Македонија денеска се одбележа светскиот ден за борба против ракот под мотото „Ние можеме, јас можам“. Во Македонија во просек годишно од карцином на дојка умираат околу 280 жени, а од карцином на грло на матка околу 30 жени. И покрај тоа што и двата вида можат навремено да се откријат и излекуваат. Атина Саздова два пати е оперирана од рак на дојка. Таа и како волонтер при Сдруженијето за борба против ракот, Борка за секој нов ден, вели дека во Македонија има недостаток на психолози за болните. Со болеста се борам веќе 17 години. Оперирана сум 2000-та, 16 години, ама диагнозата беше донесена една година пред тоа. Така да 15 години, ракот знаеме дека е хронична болест, 15 години се борам и уште ден денес со тие редовни контроли, редовни прегледи, гледам да останам жива, да се видам покрај семејството, покрај значи, внукот кој што сега ми се роди. И ние како волонтери ги посетуваме жените на торакална, пускуларна и на онкологија, со тоа што тука ја даваме првата подршка и објаснуваме на заболените како да се однесуваат за време примањето на хемотерапија, како да се однесува или послеоперативно вежби кои да ги прае. Верувате, сето тоа ние им го кажуваме, зашто, на жалост, во јавното здравство нема психолози, нема луѓе кои што тоа би им го објасниле. Бива Додева, председател на Сдруженијето за борба против ракот, Борка за секој нов ден, рече дека најголем број од малигните заболувања припаѓаат на заболувањето од рак на дојка. Во 2015 година се јавиле околу 4200 нови случаи на заболени од малигни заболувања. Најзастапени кај мажите се ракот на белите дробови, колоректалниот карцином и ракот на простатата. Секако бројката на абдоменални видови на карцином е на високо ниво. Кај жените пак, ракот на дојка има највисока инциденца. На второ место е колоректалниот карцином, па ракот на белите дробови и ракот на матката и грлото на матката. И сопругата на председателот Ѓорги Иванов, Маја Иванова, ја поздрави промоцијата на Алијансата на пациентски организации, која соработува со Сдруженијето Борка и со многу други сдруженија. Единствено денес ни недостига тука представник од Сдруженијето Хепат Центар Битола, кој од оправдани причини не може. Бројни уметници денеска ги поддржаа лицата со телесен инвалидитет, кои ги изложија своите ликовни дела во просториите на Порта Македонија. 6. изложба на ликовни дела на меѓународната ликовна колонија во Охрид за лица со попреченост се одржа во Скопје во Порта Македонија. Присуствува бројни уметници кои без оглед на степенот на попреченост се занимаваат со уметност. Првиот човек на Националниот сојуз на мобилност рече дека преку вакви активности сака да ја подигнат свеста на граѓаните за лицата со попреченост. За да подигнеме
соработка за да потикнеме поддршка од институциите на државата, за да ги потикнеме лицата со телецинвалитет поактивно и во поголем број да се бават со уметноста. Мобилност Македонија одлучи пред 6 години да започне со одржување на ликовна колонија на која ќе творат заедно лицата со телецинвалитет. Во Порта Македонија беа изложени 53 дела од 14 уметници на 6-та меѓународна ликовна колонија. Роза Мојсовска е единствената уметничка од Македонија, која слика со уста. Само треба да има добра волја. И неко секој човек поима, има си некоја дарба. Јас ја открив уште од 7 годишна, кога бев мојата дарба. И неко, добро би било да се најде таа дарба, затоа што сум јас пресрекина, мене ме исполнува во животот, што умеам на некој начин да творам, да им докажам на луѓето дека сепак и ние можеме да работиме нешто. Собраните средства од ликовните творби ќе бидат донирани за организирање на идната ликовна колонија. Почнува прочистувањето на избирачкиот список. Во ДИК прв пат се зборува на албански. Втор ден драма во Комисијата за образование. Пратениците и денеска заглавени процедурално. Дебата на Клик Плюс. Дали албанците може да го разнишаат пржино? Младите ја напуштат Македонија. Економијата во земјава не им изгледа дека ветува. Беше информативниот магазин на ТВ21. Останете со нас во 21:30, следува Клик Плюс на тема специјално јавно обвинителство. Гости Александар Наков, Гордан Каланджиев, Драган Гуджо и Саша Димовски. Останете со нас.